ako ga analiziramo sastojbe, tako ne, mislim, дека нормативниот дел што се с деловникот и законот за собранија се добри и даваат добра основа за транспарентност. Но ако сме само критични, ќе признаеме дека имаме инсифуенција која се работи за одговорност, додека нивото на култура, политичка култура е нешто што тоа треба да поработиме. Но работите се одвиваат напред и тоа многу позитивно. Во овој период на мандатот, парламентарното мнозинство успеа да го врати во собранието, јас би рекол, духот на парламентарната демократија. Транспарентноста и очитноста се центарот на нашата работа. Без да бидеме отворени кон луѓето, не може да имаме јавно знаење и очетност за работата на парламентот. Граѓанското општество секако има одговорност во гарантирање на очетноста и одговорноста и во ефикасноста на институциите. А парламентите исто така мора да ги држат очетни и сите нивни организации и да побараат поголема организација и поголема соработка со невладините организации, меѓутоа и со антикорупцијската комисија. Усвојувањето на записниците сериозно влијае врз тоа каков скор за транспарентност ќе има комисијата. За жал, можеме да избројиме 14 комисии кои што нередовно ги усвојуваат записниците. И можам да кажам дека тоа е една голема болка наша во изминатите 2,5 години, затоа што и во меѓуседни средби со председателите и секретарите на комисиите, не успеавме да објасниме дека записникот станува официјален во моментот кога ќе биде усвоен. Тоа значи дека не може да биде објавен на веб страната на собрание, тоа значи дека граѓаните немаат можност да видат официјално што се случувало на таа седница. И кога ќе се случи усвојувањето после 3 месеци, законот е усвоен, поминал. После 3 месеци, за жал, не можеме да го следиме тоа.